Денеска се организира една од најголемите акции за чистење на општина Карпош. Благодарам на преку 20 обштествено одговорни компании, невладини, граѓански организации и институции кои што се приклучија на оваа акција. Се приклучуваат на пунктовите повеќе и од 200 граѓани кои што дојдоа во акцијата и дополнително целата општинска администрација на општина Карпош, вклучително и јас како градоначалник ќе бидеме на терен. Изминатите денови садевме нови дрвија и ново зеленило на повеќе локации. Денеска се раззеленуваат и жардинерите во Порта Влаја на Плочникот за прв пат после долги години. Во текот на вчерашниот ден, како дел од акцијата, училиштата и градинките ги чистеат темелно нивните училишни дворови. Денеска ни се приклучува и паркови и зеленило, и Министерството за животна средина, ни се приклучува и комунална хигиена со повеќе цистерни. Практично, ова е еден ден во годината, или два, ако земеме и пролетно чистење, каде што ги повикуваме и граѓаните и сите обштествено одговорни организации, како што и Црвениот крст, кој тука ги гледам денеска, да се приклучат. Во сите останати денови, ние сами ќе си ја вршиме работата, но овие денови, два во годината, ги организираме за плюс помош и дополнително да ја подигнеме свеста кај граѓаните. Карпош нека дише, благодарам на сите уште една што се...